Добро вечер, почитувани гледачи на полн погодок. Нова емисија од сезона број 8, емисија број 42, во малце изменет вид оваа емисија. Се надевам дека приметивте и зошто е така. Причина работата на терен, бидејќи мора да се покријат и спортските настани и кошаркарскиот куп на Македонија кој се одвива од четврток па се до сабота. Полн погодок на лице место со целодневните вклучувања и случувања од надпреварите. Верувам дека знаете и секако, полн погодок е емисија која се труди се да застапи од спорт. Знаеме дека системот е поставен спортот да функционира на начин кој функционира во овој момент, но имаме надеж дека поинаку ќе се одвиваат нештата или пак да се поправиме. Имавме надеж дека поинаку може да се одвиваат нештата, но за жал не е така. Дозволете во оваа 42 емисија да ви дадам мала најава што ќе гледате, покрај оние вклучување и секојдневни пишувања на фан страната на Facebook на Полн погодок, кои ги следите секако покрај оваа емисија. Ќе гледате прилог за ваучерите кои не знаеме ни како ќе го срочиме, а и ни што да кажеме, што не е кажено или пак што не е видено. Индивидуално, барем сметаме дека имаме еден осто заслуга што цело време од кога се плука АМС и МОК, а ќе го видиме нивното плукање, односно нападење и бранење, меѓусебно дека имаме заслуга за тоа да пак спортот се помага, иако спортот сам си бара да го реализира во учерот и тоа државата го класифицира како помош, а за возврат дава даночно леснување на компаниите. Потоа ќе проследите и прилог за првата македонска фудбалска лига, односно, нели, започнува пролетниот дел од фудбалскиот шампионат. Ви припремивме најава на коло, кој против кого и наше видување на истото, односно првото пролетно коло. И како за крај на оваа емисија ви нудиме од добро познатата наша стара рубрика, каде првија воведовме типови, во кој спортското типување ќе ви понудиме 4 тикета со по 4 типа. Сега, ако добро сте сместени во вашите фотели, троседи, двоседи или што и да е, време е за полн погодок. Веќе во самата најава или увертира на емисијата, подсетивме, најавивме и кажавме дека ќе прочитаме, ако не се, барем дел од плукањето и бранењето од тоа плукање помеѓу Агенцијата за млади и спорт и Македонскиот олимписки комитет, односно Даниел Димевски против Наумче Мојсовски. Од онаа информација дека Државната комисија за спречување на корупција, ДКСК, побарала кривична пријава за Наумче Мојсовски, првиот човек на Агенцијата за млади и спорт АМС, дојде нов удар за ракометната легенда и тоа од Македонскиот олимписки комитет. Првиот човек на Олимпискиот комитет Даниел Димевски бара негова промена со писмо до владата на вице-премиерката Славица Грковска. Да видиме како спортот ни го доживува тој срам. Даниел Димевски се обраќа на Грковска. Почитувана госпоѓо Грковска, веруваме дека со должно внимание сте го прочитале конечниот извештај на Државниот завод за ревизија, каде прецизно се констатирани сите незаконски деанија кои за жал се пракса во работењето на раководството на АМС. Внимавајте! Се работи за милионски суми распределени без никаква контрола и механизми. Веруваме дека ве загрижува фактот што од страна на Агенцијата за заштита е правото на слободен пристап до информациите од јавен карактер. Агенцијата за млади и спорт е рангирана на катастрофалното 115-то од 120-те места како крајно нетранспарентна организација што само по себе многу кажува.
се вели меѓу другото во писмото на МОК до влада. И поради ова, Димевски од Грковска бара итна смена на Централната комисија која го прави рангирањето за поделба на државните пари во спорт. И вели, ја повикуваме владата и вас лично како најодговорен функционер за оваа сфера, да го исполните јавно даденото ветување за честно, одговорно и транспарентно работење на од вас избраните и поставените функционери и да го разрешите директорот и комисиите поставени од него и да назначите нови, честни и професионални лица кои досадно ќе го применуваат законот, правилниците и критериумите за доделување на средствата на сите спортски субјекти со оглед на тоа што во моментов тече постапката за доделување на ваучери за 2023 година. Бараме итно замрзнување на постапката се до именување на новите членови на Централната комисија. Одговорноста за брз и ефективна реакција е ваша и е исклучиво во ваши раце и нема простор за префрлање на вината кај нефункционалниот судски систем, завршува Димевски во обраќањето. Тоа беше обраќањето на Димевски до Грковска и после некои 48 часа, ако не се лажеме, сите бевме сведоци на сообщението до медиумите или ако сакате до јавноста, како Наумчо Мојсовски на сето ова се бранеше или одбрани од наводите кои ги даде Даниел Димевски. Мојсовски целосно ги отфрлам наводите на Државната комисија за спречување корупција како неосновани, неточни и инспирирани од лукративни цели на сомнителни спортски институции. До кој степен единствени две спортски институции почитувани, љубители на полн погодок, добри мој, гледате како се нарекуваат. Во одговорот се вели, Агенцијата за млади и спорт сака да информира јавноста дека информациите изнесени од страна на членови на Државната комисија за спречување на корупција поврзани со денешното ослободување на спортските субјекти преку така наречен ваучерски систем се тенденциозни и целосно неточни. Сакаме да потенцираме дека и на јавната седница на ДКСК, но и преку тенденциозни сообщенија на одредени спортски институции, инспирирани едноставно од лукративни цели се изнесува еден куп невистини и погрешно утврдени факти за примената на Законот за спорт и подзаконските акти кои се однесуваат во делот на даночните олеснувања, а се во функција на финансиската поддршка на македонскиот спортски систем. Тука пред се укажуваме на јавното обраќање исполнето со грст невистини од страна на председателот на МОК, господин Даниел Димевски, кој случајно коинцидира со денот на одржување на седницата на Државната комисија за спречување корупција. Имено, господинот Димевски јавно побара разрешување во АМСА и итно замрзнување на постапката за доделување на спортски ваучери. Притоа ова е побарано од човекот кој е идејниот творец и креатор на системот на спортски ваучери, човекот кој во 2020 година кумулира две функции, председател на Централната комисија за доделување на спортски ваучери, член на Управниот одбор на Македонскиот Олимписки комитет, а подоцна и негов председател. И во исто време човек кој во истата таа 2020 година побарува износ од 15 милиони денари за МОК, иако требало како председател да биде свесен дека таа институција во тој момент не ги исполнува законските услови за регулирана спортска дејност. Основната идеја за донесувањето на мерките за даночни олеснувања во форма на ваучери за спортските субјекти уредено првично со измените во Законот за спортот од 2019 година имаше за цел да се зголеми државната поддршка на македонскиот спортски систем и да се стимулира приватниот сектор повеќе да инвестира во спортот. Но за жал гледаме дека не е така. Идејата е поддршка на националните спортски федерации, спортските клубови и индивидуалните спортисти да биде поставена на цврсти темели кои ќе гарантираат објективност и транспарентност во постапките. За таа цел се донесува неколку измени во Законот за спорт во 2019 година,
и се донесе правилникот во кој се наведени поблиските критериуми за користење на средства од даночното ослободување, начинот на бодување и рангирање, како и формата и содржината на барањата за даночното ослободување. Членовите на Централната комисија се на предлог на владата, но тие не се оние кои ги доделуваат ваучерите за даночното ослободување, како што е посочено од страна на Државната комисија за спречување криминал, туку се административна комисија која врши само административно-техничка обработка и евалуација на пристигнатите апликации и предлог листата ја доставува до Советот за спорт. Советот за спорт во рокот 5 дена од приемот на предлог листата на спортски субјекти кои ги исполнуваат критериумите за користење на средствата од даночното ослободување, на седница ја утврдува и усвојува предлог ранг листата. Вака усвоената листа на субјекти, Агенцијата за млади и спорт ја објавува на својата веб страница. Очекуваме дека надлежните институции во најкраток можен рок ќе се произнесат за обвинувањата на ДКСК со цел јавноста да има целосен увид во работата на Агенцијата за млади и спорт. Истовремено најавуваме дека Агенцијата за млади и спорт е целосно отворена за соработка со сите надлежни институции и воедно заедно со директорот Мојсовски ќе ги преземеме сите правни процеси со цел да се заштити угледот на институцијата. Спортски поздрав, Агенцијата за млади и спорт беше одговорот на Науча Мојсовски. Ваучерски проблем, година 5 од 2018 година. Повторно, додека го правам овој прилог од листата на активни спортисти, е тргната од веб страната на Агенцијата за млади и спорт, што значи нешто има, или може да го назначиме како пропуст. Прво, дозволете една мала увертира да дадеме за спортот пред да влеземе за 2023 година во учерска помош. Што ли се случува? Што ли се случува со спортот? Спортот е врзан во јазол или во јазоли на политиката, во кој секој кажан збор, дури и добар ден, се смета за непријатност, а секој приказ на реалната состојба за спортот е противник на спортот. Системот е поставен и подложен за манипулација, како во политиката, така и во спортот. Барем нештата така изгледаат. Мала споредба. Човек кој бил гладен, умот му рекол дека треба да украде 10 кебапи, го фаќаат и глави во казнена поправна установа. Е сега, моќните кои газат врз сиромавите и прават милиони се слободни птици, кои треба ние обичните да им се извиниме, зошто го велам ова баш во оваа спортска емисија. Па добри мој, нема разлика. Спортот добро се научи, барем оние кои го водат, и луѓето по федерациите и институциите, спортски секако, се со мајндсет, окей, ако можат политичарите, можеме и ние. Па ние имаме, кое предмалку ви го прочитав, отворено писмо, каде Димевски бара јавно да се промени Мојсовски. Ако тоа не е срам, единствени две спортски институции, очи ќе се извадат поради некаков интерес. Ако тоа не е срам, не знам што е. Ама веројатно ланските 6 милиони и оваа година 2 милиони ваучер за МОК ќе ги смири страстите на добрите пријатели Димевски и Мојсовски. Ајде сега за ваучерите. Каде да почнеме? Од бодувањето. Наведено е дека се имаат клубовите. Од сајтови до односи за лица на јавност, до канцеларија, до администрација, до статуси да помислиш дека кај нас стварно се случува тоа, да, се случува, ама на хартија. Во реалност, добри мои, тешка работа. Бодувањето кое е лудо поставено, а простор за додавање и одземање бодови има, а разликата во сума е мала, дава јасен простор за манипулација. И пак се враќаме на почетокот. Ако може политиката, зошто да не и спортот? И тука сме факторизирани и тоа е јасно, дека системот е така поставен и поинаку не може, на друг начин не може. Можда може, ама сега
нема луѓе спремни за тоа. И тука сме ние на тапет. Ние, противниците, спортските новинари, кои јавно се изложуваме на ризик да прикажеме разлики, реалност и вистина. Тогаш стануваме противници на спортското општество во Македонија. Ваучерски систем излезе голема лудост од помош за спортот по повеќе критериуми. Но еве, и како единствен помагател, иако е со дупки секакви, проверували некој во овие 5 години колку спортови, колку федерации и колку индивидуалци го искешираа ваучерот? Проверили некој дека таа е помош дадена на правото место? Проверили некој што се помага и инвестира во спортот со тој ваучер? Или пак сега тоа не е важно, се е во ред? Ваучерите се зема, сите се срекни и весели. Проверката кај нас е по потреба, односно по заслуга. Ако не го слушате системот, тогаш државата знае да провери на најако. Ваучерските маки се многу големи. Финансирањето на спортот или помошта за спортот е многу тежок сегмент, сега и елемент кај нас. Верувајте, до ден денес, кога ќе дојде ваучер во полн погодок, пристигнуваат пораки. Провери таму, провери ваму, провери малце онде, се пумпаат листи и им се даваат големи ваучери. Што за спортови, што за федерации, што за индивидуални спортисти. А реалната слика не е таа. Почитувани гледачи, добри бог. Јас немам сила ни ингеренцији да го правам или пак спроведам сето тоа. Верувам во се тоа што ми го праќате дека е така и се надевам дека и во иднина ќе ми пишувате. И веројатно, каде има сила, нема правдина е моменталната дефиниција за македонскиот спорт. Како да прикажеме и објасниме за сумите колку ни вреди еден индивидуален спортист? Не повеќе од 400.000 денари. Многу малку. Додека во белиот спорт тенисот гледаме се дели ваучерот 150.000 денари за индивидуалец кој минимум настапува во годината на 10 турнири во странство. Нема за авионска карта, а не па да плати тренер и сместување. Малку е незгодно да поцените спортист со толкава сума. Сето тоа води кон она дека поделба, распределба на ваучерите се доста добро обучени агенти кои совет за спорт кој знае како треба да ги распределат финансиите. Секоја година ваучер, секоја година пропуст. Па ние само пропусти правиме. И после се губиме во истото. До кога е прашањето? До кога ќе бидеме светски прваци во пропустите? Сумите ги имате, ваучерите ги знаете, системот го знаете. Без да навлегуваме во одредени суми распределени по федерации, клубови и спортисти, би додале за крај дека кој работи, греши. Време е некој друг да понуди нешто. Мислам на ваучерскиот систем или некаков друг систем на финансирање. Гледаме дека во спортот одговорност се нема и се уште нема. Никој не е казнат затоа што заработил спортски пари. Свеста се нема, па мора некој да се обиде да даде друг начин. Ама како да даде од друга страна кога политиката пак ќе го издоминира и тој друг начин? И во тој друг начин, ако некој го понуди, повторно ќе се бара простор да може да се манипулира. Се прашувам себе, секаде ли е вака во Европа? Ќе се прашате зошто не кажеш во светот, зошто во Европа? Па затоа што еден весник пред 20-тина години напиша само што не сме го фатиле возот за Европа. Се прашувам себе си, и таму ли нема одговорност за спортот? Многу прашања на кои немам одговор, ама цврсто верувам дека не е вака баш како кај нас. Увертира на пролетниот фудбалски шампионат. Фудбалските тимови презентираа дека се припремени,
променетиот почетокот на сезоната во смисла на играчкиот кадар и сите тимови со своите амбиции. Некои да обстанат, некои да испишат историја, некои клубови поврвот и титулата шампион, а има и такви кои сакаат да излезат во Европа. Сите покажаа дека сепак во македонскиот фудбал има какви такви финанси, припреми, играчи, инфраструктура и ако се земе по ваучерското бодување, прволигашите навеле дека имаат секако што има и една премиер лигашка екипа. А едва има екипи која почитуваат и новинарската работа, односно лице за односи за јавност. Поставуваат или не, односно тоа е само проформа. Но добро, тоа е системот кај нас во спортот и од тоа сега за сега не можеме да избегаме. Секогаш се остава опцијата за простор за манипулација, па веројатно кога се создавал ваучерот и бодувањето се мислело и на тоа. Но за ваучерот подоцна во емисијата. Сега ќе мора да ставиме фокус на 18-тото коло од првата македонска фудбалска лига, како увертира за пролетниот фудбалски дел. Пред да дадеме најава и очекувања за паровите кои следат, само ќе додадеме дека некои работи како ферплеот, одлуки на зелена маса, фаворизирани тимови, судењето, кое секогаш е спорно за тимовите, вар системот кој го немаме, спонзор на лигата која немаме, сакаме да потенцираме, ако сите дадеме по мал сигнал дека ова може да се промени, имаме за едно до две скалила подобар фудбалски шампионат, поинтересен и секако поисполнет на фудбалските стадиони. Да видиме кои се двојките за ова прво пролетно коло од првата македонска фудбалска лига. Првиот пар во оваа најава е Брегалница против Скопје. Штипска Брегалница, засилена и спремна со подготовките кои ги одработија во Охрид и променет играчки кадар како и сите тимови. Во првата македонска фудбалска лига во овој пролетен дел, Брегалница влегува со нов тренер, млад кој влегува како прво прволигашко искуство како тренер и доскорашен играч токму и на Штипска Брегалница, Горан Здравков. Амбицијата е да бидат што погоре на табелата, но за сега делуваат како бизнис клуб кој има спонзор и спонзор, а има и одлично покритие од општината. Има и спортски ваучер, каде публиката тука секогаш бара историја, односно излез во Европа. Но се добива впечаток дека можда поважна им е ротацијата на играчи во смисла на продажба или да продадат да направат добар трансфер, за да бидат на крајот сите задоволни. Дали се искалија и се спремни за Европа, одговор ќе даде оваа пролетна сезона. За да имаат добар старт, се во блага фаворитска улога каде го пречекуваат тимот на фудбалскиот клуб Скопје, кој секогаш е тука да се бори за обстанок, секогаш во 5 до 12 купува играчи и секогаш нешто се случува во ФК Скопје во 5 до 12. Но веројатно тоа е во нивната ДНК и од тоа не можат да излезат, па сепак ќе мора да дадат отпор на зелениот терен доколку сакаат бод или бодови на овој дуел. Печаток е дека Брегалница ќе биде залетена за прва пролетна победа сезонова пред штипската публика. Предност има и како домаќин во улога на фаворит ние им ја даваме. Но да видиме ФК Скопје каков одговор ќе даде на сето тоа. Како втор дуел во оваа прва пролетна најава за првото пролетно коло, ќе го прикажеме дуелот во Прилеп, каде тимот на победа е домаќин на фудбалскиот клуб Работнички. Во победа секогаш се случува нешто. Ама кога велам секогаш, баш мислам секогаш. Мислам кога фудбалот, нели, е во прашање. Реакции секогаш има и ќе ги има, па така и во овој преоден рок некако го промени тимот на брзина и се појавиа 10 нови играчи, новајли кои треба да се свесни за задачата која е пред нив, односно која имаат и е наречена обстанок. Противник им е фудбалскиот клуб Работнички, клубот од Дебармало од Скопје,
кој сака подобра втора полусезона со оглед на млитавиот однос кој го има во првиот дел од сезоната. Сега повторно подмладени и на тренерската позиција, но и играчки, каде повторно подпишаа или ги цементираат големите нивни таленти кои ги вадат секоја сезона и полусезона. Бараат стабилизација на спој од младости и искуство за подобра следна сезона да се обидат да направат чекор напред кон европските купови. Самиот дуел може да се каже дека е доста непредвидлив, затоа што и победа и работнички беа тешки, баш тешки тимови да се предвидат првата полусезона. Дали може да се одвои фаворит или аутсайдер на дуелите кои би се зад нив, тоа беше тешко предвидливо. Имаа моменти на добри и лоши изданија. Ќе мора да проследиме што ќе понудат за да имаме првична слика за нивните нови изгледи, па останува да видиме кој ќе дојде до бодовите или ќе има поделба на истите. Шкупи против Шкендија, Шкендија против Шкупи. Едно е сигурно. Ова ќе биде мирен дуел и мора да биде мирен дуел. Страстите на теренот не смеат да бидат причина за да се влегува во терен или да се излегува од теренот. Каков и да е резултатот. Тежок дуел, скрос непредвидлив. И секако интересен поради ривалството кое го предизвикаа последните 2-3 сезони меѓусебно. Фудбалскиот клуб Шкупи сака да ја задржи формата од завршниот дуел на полусезоната, додека Шкендија никако да понуди повеќе како што ја навикнавме кога освојуваше титули без проблем. Но сепак, дуел каде 3 бода се важни за двата тима за да се приближат на лидерот Струга. Да се надеваме дека фер плеот ќе биде на прво место, а подобриот дека ќе победи. Поразениот ќе пружи рака за да честита, а поделба на бодовите дека ќе има меѓусебен респект дека одиграле одличен дуел. Фудбалот не смее да има сцени кои ги видовме како последните 2 сезони и мора и тимски и организацијски да се надминат себе си за после да не читаме препокувања преку нивните клубски сообщенија кој бил во право, а кој не. Дерби дуел кој веројатно треба да го одбележи ова прво пролетно коло. Ако веќе тоа беше дерби дуел во најавата, имаме и баш жежок дуел во Кавадарци или мини дерби, каде Тиквеш е домаќин на лидерот Струга. Тиквеш кој е најпријатното изненадување сезонава против лидерот Струга Триблум, кој е лидер на табелата. Тиквеш не многу изменет, туку би рекол дека е дополнет тим, каде недостасуваше играчи или каде што имаа повредени, се пополнија. Додека Струга е тим кој лесно може да го предадат, кога е во прашање играчите. Видовме скрос ладни заминувања, но и засилени во нападот со Радевски кој е повратник. Тежок дуел, тежок терен за Стружани. Да не се повикуваме на статистика одма во ова прво пролетно коло, во ниеден од дуелите, ќе оставиме да видиме што ќе понуди првото пролетно коло, како и овој дуел. Фаворит е тешко да се издвои, Тиквеш игра растеретено и е тежок домаќин да се победи дома. Можда Струга има притисок и императив поголем за победа, затоа што долго време е лидер сезонава, но таа разлика почнува да се топи и да видиме дали ќе успее да најде форма, истата онаа форма како на почетокот сезоната, како во првиот дел, кога беа скрос изненадување и беа прашалник за сите тимови како да се победи Струга. А дали ќе ја задржи до крај лидерската позиција, ќе видиме одговор во оваа пролетна сезона. Па ова е добар, баш добар надпревар. Барем ние предвидуваме добар надпревар, каде би платиле билет за да го гледаме ова мини дерби, ако се види табелата. Лавовите домаќини на Пандевци, Муарем Байрами против Александар Васовски. Некако си лежат овие две екипи да одиграат добри надпревари, односно добри и квалитетни надпревари. Во минатото тоа низ нашите емисии и колумни, тоа го прикажувавме во извештаите, дека некако си лежат да одиграат коректни и квалитетни дуели.
изменети ликови тимски, што значи нема да видиме исти дуели како предходно сезонава. Тренерите се исти. Одлични во тактиките, тоа мора да се признае. Одлични подготовки одработени за двата тима и време за изговори, особено од тренерите, нема. А веројатно треба да покажат и поголем резултат. Македонија Ѓорче Петров сега за сега ја има куп опцијата, бидејќи се полуфиналисти, Пандевци ја немаат. Чекаат официјално ребрендирање по излагањето на берзата во Нью Йорк, па да видат каде ќе запловат следната сезона и со кој амбиции. Предност или фаворит? Можда Ѓорче Петров поради домашниот терен, но сликата за побрз прогрес на табелата ќе ги води двајцата тренери, односно им е потребна на двајцата тренери. Бодовите преку потребни на двата тима. Добриот старт преку потребен исто така за двата тима. Може би со бот нема да е незадоволен Васовски, но во обратен правец сигурно не би било така. Ѓорче веќе изгуби премногу бодови во првиот дел од сезоната на домашен терен, каде за разлика од минатата, бодови во Ѓорче нити со пушка не можеше да се земе. Тимовите често заминуваа со наведната глава. Време е да видиме нешто поквалитетно од двете екипи и да го видиме првичниот сигнал како ќе изгледаат на терен по оваа пауза. Како за крај, добри мои почитувани гледачи на полн погодок за оваа најава на првата македонска фудбалска лига, сакаме на сите тимови да им посакаме добра пролетна сезона, да има помалку фори надвор од терен, а повеќе дриблинзи и голови на самите терени. Да има повеќе взаемен респект на тимовите пред и понад преварите и да има што помалку инциденти и да нема циркузи кои некогаш се неизбежни. Но затоа е фудбалот прекрасен и непредвидлив и на терен, но некогаш и надвор од него. Да видиме витешка борба за бодовите, за дресовите кои ги носат, односно за газдите кои буквално ги ангажираат, и да понудат сите тимови поквалитетни дуели каде јавноста ќе може и мора да биде заинтересирана да биде во што поголем број да посетува фудбалски стадиони. До газдите на клубовите да ги исполнуваат обврските кон играчите, да ги подигнат условите на стадионите и да бидат поотворени за новинарите. Ние сме достапни за вас, бидете и вие за нас. Да има од ваша страна повеќе ангажмани со кои ќе ни оцените професијата и да возвратиме со известување од лице место со реалната слика на терен, без да се навредите или повредите ако добиете критика или пак пофалба. Сепак фудбалот е повеќе од игра и е најпопуларниот спорт во светот, а ние сме дел од него. Да покажеме респект едни спрема други, за оние кои сакаат секогаш да покажат нереспект, да излезат сами на површина. Многу среќа и на Фудбалската федерација на Македонија за нивната организација во овој пролетен дел, која мора да се потруди следната сезона да го подигнат тие први фудбалот, па потоа и тимовите да сватат дека мора да учествуваат во таквото подигање. Време е за македонскиот фудбал, време е за првата фудбалска лига. Како за крај на оваа 42-та емисија, повторно ја враќаме рубриката Типови. И во оваа емисија ви даваме 4 предлог тикета со по 4 типови. Тикетите се состојат од конечен тип, вкупно голови, микс типови и 2 плюс прво полувреме. Нешто што го имавме во пракса од првата сезона на полн погодок, нешто што први го воведовме како рубрика во јавноста. Па за тикетот број 1, конечен тип сигурици, најправен ќе ги прочитам, па ќе дадеме мала анализа. Пар маскули тип 1, Линфилд
Крусаид Ренджерс тип 1, Порто Рио Аве тип 1 и Барселона Кадис тип 1. Тука имаме три фаворити и една непредвидлив квота, коефициент 1.75, се мисли на Парма Асколи. Парма игра топло ладно, меѓутоа доколку сака да го фати плейофот, мора да игра на победа барем на домашен терен. Игра добро, функционира добро како клуб и само прашање на време кога, ако не лани, ако не оваа сезона, мислам дека следната сезона ќе бидат најсериозни кандидати за враќање во серија А. Додека има шанса оваа сезона, сигурен сум дека ќе се борат, па од таа причина Парма Асколи тип 1. Во вториот тип ви нудиме пар од Северна Ирска, Линфилд против Крусаид Ренджерс. Тип 1 класичен фаворит, односно Ренджерс се бори за плейоф, додека Линфилд се бори за титула, иако 4 бода е на третата позиција и му бегаат две екипи на табелата. Во третиот пар, тип од Португалија, Порто Рио Аве тип 1, тука Порто е голем фаворит. И во четвртиот пар, Барселона Кадис, Барселона која не прима голови, победува и дава некој изменета фудбал или изменета ДНК под водство на Чави Ернандес. Во вториот тикет, тикет 2, вкупно голови. Најпрвен ви го нудиме парот од Калчо Лигата Интер Удинезе 3+. Интер е екипа која секогаш игра за гол повеќе, а Удинезе во претходното коло имаше драматично полувреме против Сасуоло 2-2 и се надеваме дека нели головите нема да изостанат на овој натпревар. Истото мислење го имаме и за дуелот во Премиер Лигата помеѓу Нотингем Форест и Манчестер Сити. Манчестер Сити знае да одигра доста на голови, меѓутоа знае некогаш и добро да ја заглави топката или да ја умртви играта. Нотингем Форест, кога е во прашање дуелите со големите екипи од Премиер Лигата, сака да се обиде да се надигрува и тука е просторот за повеќе голови. Дали се дадени или примени и по таа статистика се водиме дека ќе има 3+ на овој надпревар. Во третиот дуел, Пари Сен Жермен доаѓа по поразот од Бајер Минхен, го пречекува тимот на Лил. 3+, поради против традиција, против се, одиме тука. Против оние проблеми каде што треба додат во Минхен и да се изборат за пласман во четвртфинале на Лигата на шампионите. ПСЖ Лил против традиција, 3+, а и оваа година не така убедливо играат со голови. И во четвртиот пар, за разлика од Пари Сен Жермен Лил, Аталанта лече. Аталанта, кога ќе тргне да дава голови, не може да застане и мислам дека Лече е одличен противник за да се набилда гол разликата. Лече не е без шанси, меѓутоа, сепак овдека сметаме или пак мислиме дека 3+ минимум треба да дојде на овој надпревар. Во тикет 3 нудиме микс типови. Што значи тоа? Рома Верона тим 1 2+, или дека Рома на тој надпревар ќе постигне најмалку 2 гола. Истиот пар го имаме од Француската Лига 1 помеѓу тимовите на Рен и Клермон. Додека во третиот пар во тикет 3 и микс типови ви нудиме Тотенхем, Весхем, гол-гол 3+. Тотенхем ќе мисли на Милан, Весхем ќе мисли на Обстина. Совршена комбинација да има подотворен фудбал за гол-гол 3+. И во четвртиот пар, Унион Берлин, оној кој го следи Бајер Минхен на табелата и му прави проблеми оваа сезона во германскиот Бундес шампионат против Шалке, кој игра 4-5 пати нерешено, па све 0-0. Сметаме дека тука ќе има 1-1 и 3+, дека домаќинот убедливо ќе победи. И како за крај, тикет 4 или 2+, прво полувреме. Тука ви ги нудиме паровите Манчестер Юнайтед против Лестер, Троја против Монпелие, Ајакс против Спарта Ротердам и Реал Сосиедад против Селта Виго.
Тука играме на изненадување на два надпревари, Троја Монпелје и Реал Соседад Целта Виго, иако и тимовите играат доста отворен фудбал, и нели, два фаворита со две ранети екипи оваа сезона. Манчестер Юнайтед против Лестер и Ајакс против Спарта Ротердам. И така, добри мои, дојде полека крајот на оваа 42-а емисија од оваа 8-ма сезона. Се надевам дека и оваа емисија го задржавме вашето внимание. Ви посакувам убав спортски викенд и секако се гледаме во понеделник со нова спортска емисија. Довидување.